Зоран и Вице Заеви преку командант Баци купувале 5000 гласови за изборите. Ова ли е со животот? Со притисоци, закани и пари да се купи најголемото демократско право на граѓанинот? Не. Со животот е почит, соработка, грижа, сочувство, споделена радост, споделена тага, споделени проблеми и заеднички решенија за нив. Јас знам што е соживот, бидејќи секојдневно го живеам. Соживотот не е едни само да даваат, а други само да ползуваат и обратно. Соживотот значи еднаквост во обврските и во правата. Соживот значи да почитуваш, но и да бидеш почитуван. А што прави СДС? Поделби, лаги и трговија со национални теми, за да се тргне вниманието од тоа што не работат ништо. Нема нови болници, нема доволно лекови, нема грижа за старите и немоćните. Нема нови училишта, нема работа за младите, нема иднина, нема ред. Затоа младите се иселуваат и тоа е проблем и тоа е тема. А не е тема каде одат Мила и Радмила на кафе. Додека Заеви станаа најбогато политичко семејство во Европа, Македонија официјално стана најкорумпирана земја во Европа, владеењето на Заев и Спасовски е прогласено за хибриден режим и ги имаме најниските плати и најнискиот економски раст на Балканот. Ова што СДСМ го прави не е патриотизам. Патриотизам е да си ја сакаш и почитуваш државата, да не ги предаваш националните интереси, да се бориш и да создаваш иднина за твоите деца, за децата на комшиите, за децата на луѓето кои не ги познаваш, за децата на Македонија. Да градиш нови болници, да плаќаш даноци, да го почитуваш редот и поредокот, а ако си политичар, да го почитуваш човекот поради кого си избран. Да не лажеш, туку да ги исполнуваш ветувањата. Што е неопходно? Да се биде чесен, искрен и посветен. Јас одбрав да го правам ова, затоа што верувам во вас, верувам во добрите, квалитетните и лојални граѓани на Република Македонија и верувам дека успесите се возможни и остварливи. Следуваат промени на подобро, подобри времиња, квалитетни реформи, почитување на принципите и позитивни резултати кои ќе ги почувствува секој еден од вас. Тоа ви го ветуваме и тоа ветување ќе го исполниме. Обновата доаѓа.